Добро вечер. Добар ден. Скопје, Македонија. Вие го гледате првото македонско музичко талент шоу. Тајно моја. Првото и единствено македонско талент шоу. Сега сум тука со нашето жири овде, кај што ќе биде најжешко за сите кандидати од денеска панатаму. Овде баш кај што седи Сара, таму ќе биде најжешко. Би сакал да ви го представам жирито. Од мојата лева страна, нашиот истакнат актер Тони Михајловски е со нас вечерва овде. Не може да го познаете затоа што е многу добро маскиран. Вечерва со нас сте прекрасната Сара Мейс. Сара Мейс, знаете, Сара Мейс ја знаете сите. И господинот Игор Гурловски. Забрането ми е да правам било каква смешка и најава кога ќе го кажам неговото име. Тој ќе биде исто така со нас. И се враќаме, ние останатиот дел. Исто Атанас е тука некаде, мислам дека се спрема со кандидатите. Цаци исто така е како едно од најискрено, искусно емотивните овде, која ќе седи пред вратата и ќе ги чека кандидатите да излезат и да кажат дали успеале понатаму или не. Она е единствената која може да ја восприми таа емоција од нив. Јас не можам да ја воспримам. Тони Михајловски не може да е. Тања исто не може. Игор Дурловски исто не може. Она не може. Супер ќе биде, ќе уживаме. Останете тука да видиме што ќе се случува, кои се кандидатите, што ќе пеат, какво ќе биде жирито, строго, не строго. Ќе пеат кандидати, брати, ќе играат, плюс не знам, не може, не. Мислам дека треба да пеат. Ама уствари ги бираме и за пеење, и за играње, и за глумење. Ти изляси за играње. Дојден. Останете тука.